Владата на Република Македонија ќе продолжи да работи на зголемување на капацитетите за згрижување на деца од предучилишна возраст. Ова денеска го истакна заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов при посетата на детската градинка Весели цветови во Делчево, предучилишна установа во која се реализира проект за доградба на капацитетите за престој на нови 100 дечиња. Како никогаш досега, изминатиот период остваривме голема соработка со општините во Република Македонија, заедно реализирајќи го овој приоритет, овој проект на Владата на Република Македонија за зголемување на капацитетите во детските градинки, за зголемување на бројот на нови објекти кои што ќе се отвараат во наредниот период или пак се отворени изминатите неколку години во соработка со поголем број на општини, меѓу кои што и општина Делчево. Општина Делчево е вистински пример за општина која што работи, инвестира и се труди во делот на зголемување на капацитетите и подобрување на квалитетот на услугите на детската градинка. Како што сум информиран, во самата општина има дополнителна потреба за нови капацитети за згрижување на околу 100 дечиња во детската градинка, колку што и отприлика има на листата на чекање. Општината Делчево за доизградбата на Весели цветови ги обезбеди средствата, додека од Министерството за труд и социјална политика ќе бидат обезбедени средства за нејзино доопремување. Како што спомна министерот Диме Спасов, обврска на Министерството е дополнителното уредување на градинката, така да ние ќе имаме еден најсовремен капацитет по сите светски стандарди, значи со енергетска ефикасност и сето тоа што е во прилог на дечињата. Ќе имаме четири големи простории за нови дечиња, во кои што, еве, тие 100-те дечиња што ги најавивме би биле сместени. Очекувам до почетокот на новата година, односно некаде до почетокот на јануари месец 2016 година, Министерството да ја распише набавката за опрема на овој објект, како би можел што е можно побрзо, откако истиот ќе се заврши, и да биде опремен со нова, модерна и современа опрема. Инаку, општината Делчево досега од сопствениот буџет за доградба на детската градинка Весели цветови инвестираше 2,7 милиони денари, а обезбедени се и дополнителни 17 милиони денари како позајмица од Светска банка.